pravi, gledači, so emisijata Pon Kadar, тргнавме потрагата на едно писмо кое не доведе овде во станот на нашиот познат новинар и публициста Христо Андоновски. Другар Андоновски, вие во 50-тите години се допишувавте со еден наш студент кој што студираше во Советскиот сојуз во Казанскиот универзитет. Еве ви го тоа писмо. Погледнете. И посетете се на писмово ми ја враќа лентата на сеќавањата од пред 30-тина години и се подсетувам на тој студент, се викаше Атанас Штериов од село Медово, Преспанско. Тоа момче беше многу активно покрај своите студии, тој се занимаваше и со прибирање документи за македонската национална историја. И има многу големи заслуги во тој поглед и на тоа поле, на тоа подрачје. Роден сум во село Медово, Егејска Македонија, која се наоѓа во тој дел преку езерото. 47 година, крајот на 47 година, со група малолетни деца ја преминавме југословенска грчката граница ноќе, овој дел овде, и требаше да одиме за Љубојно. Но ние дојдовме во село Дупени, каде имав јас тетка во Пајковци. Останавме една ноќ, а другиот ден преминав во Љубојно. Од Љубојно со камиони бевме пренесени до Битола, од Битола со воз не пренесоја во Румунија, каде останав неколку месеци. Од Румунија, 48 година, се вратив по истиот пат овде и се префрлив во Грција на слободна територија, каде останав до 49-та година. По поразот на ДАК, заедно со единиците на ДАК, бев се префрлив во Албанија. Таму за последен пат се сретна со татко ми. Да поминам на соработката со Атанас Штериов, многу добро го познавав неговиот татко, Богоја Штериов, од село Медово, од времето на граѓанската војна во Грција. Тоа беше една житејска фигура, висок човек со испиени образи, кој денонојкно работеше за борбата, пречекуваше и испраќаше гости. Помнам два момента од познанството и средбата со Богоја Штериов. Тоа беше во јули месец 1947 година, кога се ослободи Преспа. Машки деца немаше во куќата, бидејќи децата беа испратени во Народните републики, и Богоја ги зема своите две керки Стоја и Николина и ги носи во штабот на единицата на демократската армија која се наоѓаше, која престојуваше во Преспа. И им вели: другари, од денес вие сте родители на моите керки. Стоја загина во 48 година, газејќи на мина кај селото Сети на Леринско, а Николина загина во борбите за Лерин на 12 февруари 1949 година.
Еден ден, кога татнеа топовите на Грамос 48 година, една комисија во селото Медово собираше доброволни прилози, кебиња, чорапи, фанели и други работи за борците на Демократската армија. Комисијата ја одмина куќата на Богоја Штериов, бидејќи тој немаше повеќе што да даде за борбата. Но Богоја се почувствува навреден и ја поканува комисијата да дојде во неговиот дом. И вика на жената: «Жено, што остана во куќата?» «Уште една черга ткаена од козина». «Донеси ми ги ножиците», вика, «од она време што ги стрижевме овците». И ја донесе жената ножицата и тој сечи и вика: «Едното парче доволно е за нас двајцата, а другото за борците на Грамос». Во Албанија бев во логорот Елбасан. Од Елбасан, 49-та година, крајот 49-та година, со камиони бев префрлен до Дурес, а после со бродови, советски бродови и товарни, по Егејското море, Црното море, преку Каспиското езеро, бев префрлен во Средна Азија, во градот Бековат. После тоа, неколку месеци бев префрлен во градот Ташкент. Неговиот татко, Богоја Штериов, кога по фаталниот крај на борбата на Демократската армија на Грција, се најде во Полска, во градот Жгорзелец, и од таму испраќа едно тргателно писмо во кое, меѓу другото, пишуваше: «Ве молам, за да се сеќавам на Македонија, испратете ми еден страк сув босилек и една нижа суви пиперки». Сепак, Богоја ја имаше таа привилегија да си дојде во слободна Македонија и да го покрие слободната македонска земја во Битола. Со моето пристигнување во Ташкент, пошто бев од помладите партизани, се запишав во училиште. Се разбира, завршив во почетокот основно и 55-та година завршив, матурирав, завршив 10-летка. Но во сите документи до тогашни русите ме водеа како грк. Што се гледа од свидетелството, кај се пишувам Стергиу Фанасис, а татко ми Теофилос, и дека сум роден во Грција и Грк. Едини документ кај успеав да се водам македонец е тоа комсомолската книжка, пошто бев член на комсомолот, и каде што успеав да ме водат по националност македонец, и татко ми да напишат Богоја, додека името и презимето ми остана истото, Стергиу Фанасис. Пошто бев член на комсомолот и еден од подобрите ученици, Грчката комунистичка партија сметаше на мене и на останатите другари што беа со мене како на идни кадри, и затоа бев со препорака на Грчката комунистичка партија испратен во познатиот универзитет во Казан.
Казанскиот универзитет е познат универзитет во Советскиот сојуз. Тамо студирале Лав, Толстој, Чернишевски, Ленин. Јас во почетокот бех, како и другите студенти, прекупиран со студите и не ме интересираше повеќе од други проблеми. Но еден настан, што се случи 57 година, ноември месец, во Казанскиот университет, за мене беше пресуден, кој измери многу работи во мојот живот. Последно во моето размислување за моето потекло, кој сум, што сум. На универзитетот дојде еден бугарски научник да држи едно предавање од прилика, мислам, беше постанокот или потеклото на бугарската нација. Јас кога разбрав за предавањето, многу бев радосен и го очекував со нетрпение, бидејќи од тоа долго време нема видено или сретнато човек од Балканот. Кога требаше се одржи предавањето, јас бев од првите студенти и памтам како сега седев на третиот ред, а двата реда беа оставени за професорите. На предавањето присуствуваја освен професорите и скоро сите студенти што студира историја и јазик. Предавачот го почна своето предавање, иако беше на доста лош руски јазик, но сепак се разбираше. И во еден момент тој со своји аргументи докажуваше дека македонците се бугари, дека нема македонска нација и дури тврдеше македонците што се наоѓаат надвор од границите на бугарската држава се подобри бугари него самите бугари и дури окрена прстот и рече ако прашате некој од нив ќе ви рече дека се чувствува бугарин а не македонец. Тој детал за мене беше изненадувачки и поразувачки како нешто како некој нож да мудри некој во градите. Се изненадив како можеше и овој бугарски научник, како и грчките проповедници, да тврди дека македонците се бугари, а не македонци. Се разбира, после предавањето, му беа поставени одредени прашања, тој одговори на прашањата и после се јавија за прашање, станав и го прашав. Другар професор, вие тврдите во вашето предавање и тоа со некои научни аргументи дека македонците се бугари, нема македонска нација и самите се чувствуваат бугари. Како тоа? Кога еве јас сум македонец, а се чувствувам како таков. Тој се разбира беше изненаден, ме праша од каде сум, што сум. И откако му кажав кој сум, тој почна аргументирано да тврди со некои научни докази дека такви се чувствувале македонците и пред Илинденското, и за Илинденското, во Сари покасно. Ја се разбира, други докази немав, освен тоа што се чувствував самиот како македонец. И за мене беше тој најсилен аргумент. И јас тогаш се му на професорот да му докажам, другар професор, вие секако располагате со научни аргументи. Јас тие аргументи ги немам. Но моето битие, мојата душа кажува тоа што сум. Јас сум македонец, така се чувствуваше и мојот татко, и дедо, и предедо, и не може поинаку. Јас ја немав таа среќа да учам на македонско училиште, да учам македонската историја, бидејќи сум роден во Грција, и во Грција такви не смета како грци и ја учев грцката историја. Додека тука во Советскиот сојуз учам на руски јазик и ја учам руската, советската историја. И немав можност никогаш во својот живот барем да се запознам со македонската историја, со потеклото на мојот народ и на мојата историја. И тоа незнаење, мислам, не е во моја штета, но е во моја несреќа, пошто јас требаше повеќе да знам. И интересно, во тој момент, место студентите или професорите да ме погледнат посмешливо
или иронично за тоа моје незнаење, настане на штама и сите се сврдија кон мене, бидејќи знаја тоа што сум и така се чувствувам. И сите симпатии на студентите и професорите беа на моја страна. После тоа, тој мој истап, искрен истап, на универзитетот почнеа студенти да се интересираат повеќе за македонската историја. Дури имаше случај, имаше земено за брани на дитонските теми. Еден има се сеќавам како сега за Гоце Делчев, за Илинденското восстание, прели Илинденското восстание. И дури бев поканувам од професорите да присуствувам јас како македонец на бранењето на тие дипломски теми. Уште поинтересен случајот кога професорката што ни предаваше старословенски јазик Софија Лапушанска беше по приватна работа во Ленинград и кога таа пронајде една книга која пишуваше за Македонија, таа со радост ја взела, ја купила, не се сеќавам убаво, и ми ја донесе за виткање, кој ми рече: "Не знаеш каков подарок ти носам." За после тоа професорот Шофман, Аркади Семионович Шофман, кој предаваше историја на универзитетот, ми рече дека има адреса од институтот во Скопје за национална историја. Таа адреса ми ја даде и ми рече: "Обрати се да можеш да дознаеш повеќе за потеклото на својата нација, за својот народ." Јас се, разбира се, обратив до институтот и покасно добив и одредена литература. Крушата над коренот си капе. Така и неговиот син Атанас, по други услови, сакаше да ислужи на Македонија и на македонската кауза. Во 1952 година станав главен уредник на Весникот Глас на Егејце, кој го испраќавме до организации, местни организации на Сдруженијето на бегалци од Егејска Македонија и до поединци. Изгледа еден примерок попаднал и во рацете на Атанас Штериов, дури во градот Казан во Советскиот Сојуз, каде се наоѓаше на студии. И ми испраќа едно писмо во кое моли да му го испраќаме Весникот. Во јули 51 година излезе и првата моја книга «Егејска Македонија». Атанас, кој будно од Казан ги следеше културните настани во Социјалистичка Република Македонија, ми испраќа едно писмо да му испратам еден примерок од мојата прва книга «Егејска Македонија». Какво беше моето изненадување и задоволство кога по известно време примив едно писмо од Атанас Штериов во кое ми пишува дека му направивте, друга Рандоновски, многу голема услуга и на мојот професор Шолман, кој се занимава со Македонија и дека пронашол богатство од податоци што му биле потребни во оваа скромна книжка «Егејска Македонија». По добивањето на адресата од Институтот за национална историја од Скопје од професор Шофман, јас одма се обратив до другарите во Скопје со писмо, нормално
пишувајќи во писмото кој сум и од каде сум, барајќи литература во врска со македонската историја. По известно време добив писмо и одредена литература која за прв пат јас, за среќа, тогаш видов печатено на македонски и дури не знаев од каде да почнам. Тоа беше за мене тој еден радосен момент кој гледав македонска литература и требаше да читам на македонски. Бидејќи до тогаш јас, како што и порано реков, учев на грчки и на руски јазик. По добивањето на литературата, почна допишувањето со другарите од Институтот за национална историја. И во кој писма покасно другарите, ете ви тука се допишувањето со другарите од Институтот, ме упатија, ако сум во можност да се заинтересирам за одредена документација кој се наоѓаше и уште там се наоѓа во архивите, во советските архиви, посебно во Ленинград, Казан, Одеса, каде што престојувале наши луѓе во минатиот век, било како студенти или новинари таму биле. И јас сега, таа беше прва моја работа, од таков вид, не знаев од каде да почнем. Се обратив до професор Шофман, тој успеа да ми достави на дозвола, која требаше со таа дозвола да влегувам во архивите и отпатував за прв пат во Ленинград. Одав во Ленинград во архивите, тоа беше огромна маса од книги кои не може да знам јас кај се наоѓаат тие документи и таа литература. Тоа беше прва моја работа од таков вид и за жал се вратив со незавршена работа. Покасно пак се враќам заедно со веќе одредено имав искуство од снимање. Видов таму дека треба да знам како се снима на микрофилм. Професор ме обучи Шофман и купив апарат и се вратив пак во Ленинград. И каде што после долго истражување, барање, книги, тоа требаше илјадници книги да се превратат, да се најди тоа се, и го пронајдов за мој разтош македонски глас, македонски голос кој излегуваше 13 и 14 година во Петроград. Димитрија Чуповски беше издавач во колонијата македонски таму. Подоцна нашата преписка стана по-честа и се сеќавам дека ми пишуваше Атанас дека прибира документи за историјата на македонскиот народ кој има намера да ги испрати во Скопје. И јас во едно писмо од 1958 година, и ова тука пред мене е од 58 година, го бодрам и го советувам како да доаѓа до тие документи. И Атанас отишол дури до Петроград и негова заслуга е што ги снимил таму примероците од изданијата на македонски голос, на македонски глас кој излегуваше во Петроград со под организација на нашиот преродбеник Димитар Чуповски. По Скопје знаја дека излегува ваков вестник 13 година, мислеа дека излегува 7 броја, ако има е само првиот и вториот број. Додека за останатите бројеви требаше јас да ги пронајдам и ги пронајдов и требаше после тоа сето ова страница по страница да се микрофилмирува. Тоа беше доста напорна работа и требаше одредени средства за тоа сето, за филмот секој. И јас сите овие страници требаше да ги микрофилмирам и ги микрофилмирам. Сите броеви што излегува 13-14 година
За да патувам во Ленинград и да истражувам по архивите, ми требаа одредени материјални средства. И затоа бев принуден да одам на доковите на Волга и да заработувам пари. Работата беше многу тешка и напорна, но се исплатуваше, бидејќи заработував и до 90 рубли дневно. После заработените пари, одново се враќав по архивите да истражувам и да прибирам нови материјали. Таму пројдем во архивите, покрај друга документација, студентската книжка на Мисирков, 10 необјавени песни на Жензифов и многу материјал, а посебно за материјало беше од рускиот конзул, што се родиеше во Битола, испратен до Министерството за надворешни работи на Царска Русија, кој се однесуваше за сите тие недела и што се случуваше во Македонија од турско робство, и од дневниот печат што се пишуваше во Русија тогаш за Македонија, сето тоа јас го прибрав микрофилмирано или печатено и го зедов во Казан, се разбира со другарите од институтот, почна преписката уште поинтензивна. Другарите кога дознае нешто испрати веќе преку пошта, тие се заинтересира кој може сето тоа да биде микрофилмирано, испратено или донесено во институт. Јас им напишав дека намеравам да се вратам во Македонија и ќе го донесам сам лично. 58 година во август месец јас се спакував, а имав само два куфери, тие беа сето документација, ништо друго, но на граничниот премин, за жал, сето тоа ми беше задржано. Пелеки царинариците дека од кој ќе го прегледат, ќе ми го достават на додичната адреса, ми остана само микрофилмиран македонски глас и одредени други документи кои ги имав во джеповите како микрофилмови. Преминав границата, но за жал и до денеска тој материјал не ми е испратен каде се наоѓа и кој го се за и цел тој труд скоро мој пропадна. Броевите од македонски голос покрија еден голем простор од нашата национална историја. Публицистот, историчар и писател Ѓорги Абаџиев направи посебно издание со своји коментари на вестникот Македонски голос, кој се чува во Институтот на национална историја на Македонија и во архивот на Македонија и служи како многу сериозен извор за нашите историчари кои се навраќаат на тој период кога издегуваше Македонски голос. Пред 18 години во Скопје излегуваше едно списание што се викаше журнал. И во овој журнал беше објавено едно писмо од еден наш повратник од Советскиот Сојуз, Танас Стериов, кој тогаш живеел во Битола. Тоа ми даде повод да се заинтересирам малку за него, затоа што тој пишуваше, меѓу другото, во своето писмо за своји истражувања во Советскиот Сојуз и посебно за истражување во врска со македонската колонија Мисирков, Чуповски и така натаму. Бидејќи јас во тоа време веќе ја имав објавено книгата за Мисирков и доста истражување имав направено за Мисирков
за Чуповски и за македонската колонија, македонското научно-литературно другарство во Петроград воопшто, ме заинтересира да стапам во контакт со овој човек и да дознам некои подробности за прашањето што ме интересира. Инаку, македонското научно-литературно другарство во Петербург беше основано уште во 1902 година. Тоа во свој континуитет се развива се до 17-та година, до Октомбриската револуција, а потоа продолжува како македонска колонија во Ленинград и во 30-те години. Меѓутоа, за нас е во овој случај посебно интересен интересот на Стериов за македонски голос, македонски глас, списанието што го издаваше Димитрија Чуповски во 1913-та и 14-та година во Петроград, како орган на македонската колонија во овој град, во Руската престолнина. Имав можност 1970 година да истражувам првпат во советските архиви, во советските библиотеки и така поблиско да се запознаам не само со македонската колонија и со Чуповски, туку и воопшто со нашите дејци во Русија до Октомбриската револуција. Така имав можности да се запознаам поотблизу и со списанието Македонски голос, кое излегуваше во 13. и 14. година во мали свески и излезе се на се во 11 броја на 220 страници. Тоа е всушност најзначајната македонска национална публикација периодична, што излегуваше се до ослободувањето. Ние немаме друга позначајна публикација. Како списание, може би македонски вести од 30-те години на Ангел Динев може да му парира во известна смисла, меѓутоа, по својот сериозен карактер, по опфатноста на проблемите, по значењето на темите што ги третира и по историскиот момент во кој што се појавува, тоа представува навистина единствен пример во нашата историја воопшто. Димитрија Чуповски беше човек што даде прилози во многу погледи значајни за нашата историја. Посебно треба да се истакне фактот дека токму под негово председателство во 1903 година Македонското научно-литературно другарство во Петроград направи еден устав, тоа е всушност статут на ова другарство, во кој првпат македонскиот современ јазик беше воведен како литературен во службена употреба во ова другарство, а тоа значи во официјална литературна употреба. Тоа е прва таква употреба во нашата историја. И освен тоа, треба да споменеме дека именно Чуповски е автор на првата карта на етничка Македонија во март 13-та година, што ја изработи и ја отпечати во колор именно Димитрија Чуповски, председателот на другарството и истовремено раководител на македонската колонија. Значајно е што брат му, Наце Димов, исто така во ова време, во 1913 година, ја објави и првата книга, помисирковата книга за македонските работи по својото значење, за минатото, сегашноста и иднината на Македонија, што беше печатена на руски јазик во Петроград 13-та година и таа на руската и светската јавност им ги покажа вистинските стремежи на македонците и вистинското минато на македонскиот народ во тоа време. Се разбира, овие и многобројните материјали што јас имав можност да ги добијам во советските архиви, а исто така и од домот на Чуповски и на Наце Димов, бев во состојба да направам една пополна монографија за Димитрија Чуповски, што потоа беше објавена во два тома во Скопје во 1978 година. И со тоа првпат на нашата јавност и беше представен Димитрија Чуповски и Македонското научно-литературно другарство во Петроград, а заедно со тоа и Македонската колонија, и Македонски голос, Македонски глас, како списание, како најзначајна манифестација на македонската национална мисла и заедно со Мисирков, Чуповски е најзначајниот македонски деец, независно од тоа што денеска се уште нашиот човек недостатно го познава со надеж
дека ќе има можности во блиска иднина да добие и поопширна монографија и повеќе податоци, зашто веќе нашата наука располага и со материјали, и со литература. Тука треба се спомни и големиот удел што имаше професорот Аркадий Шофман за моето патување до институтот и за литература. Тој во своите предавања покасно, иако предаваше за старата македонска историја, за Александар Македонски, внесе во своите предавања и од новата националната историја на Македонија. А посебно покасно тој издаде и две книги за македонската историја. Oh.